Оризопроизводителите од Кочанско не се задоволни од новата владина мерка со која тие ќе добијат по 12.000 од хектар за несертифициран и 19.000 за сертифициран семенски материјал. За нив ова било понижувачки малку и недоволно. Со 12.000, мислам дека тоа е смешно нешто. Оти оризот е скапо производството. Земјоделците во моментов се борат со инсект кој се заканува да им го уништи половината овогодиншен род и дека се оставени сами на себе во настојувањето да го решат проблемот. Ама како не ни е потребен? Од Министерството за земјоделие и од владата треба да дојдат да го активират Институтот за ориз, за да бидат стварно таа моќност послужна да направи. Еве ги замолувам јавно преку вашиот медиум да дојдат хитно. Проблемот со досега за земјоделците непознатиот инсект се појави пред десетина дена и тие ургентно побараа помош од Институтот за производство на ориз, но до откривањето на причинителот штетите беа големи.